Македонија во 13-тиот век представувала воен полигон низ кој марширале војските на соседите во нивните бројни обиди да ја наметнат својата власт. Воопшто, 13-тиот век за јужниот дел на Балканот представува еден од политички најнестабилните периоди во средновековието. Ваквата непостојаност произлегла од промена на дотогаш постоечката доминација на Византиското царство, настаната по завршувањето на четвртиот крстоносен поход. Походот резултирал со заземање на Цариград во април во 1204 година и уривање на Византија. Тогаш на местото на Византиската империја, според предходен договор март 1204, била востановена Латинската империја, како и уште три нови крстоносни држави кои започнале борби за меѓусебен престиж. На византиската круна претендирале уште три држави кои биле остатоци од Византија. Во ваквата комплицирана политичка ситуација биле вовлечени и неодамна возобновените балкански држави Бугарија и Србија, кои не останале имуни на апетитите од територијално проширување за сметка на Македонија, каде се вселиле новите соседи. Без малку сите престојни активности ќе имаат активни реперкусии врз Македонија. Притоа, со брзина како на филмска лента, многу често ќе се променува власта воспоставувана од релевантните воено-политички фактори. Состојбата во Македонија во 13-тиот век не била помалку комплицирана ниту на црковен план. Воено-политичките доминации на бројните држави кои се бореле за превлаз во Македонија нашле свој израз и во црковната сфера. Во почетокот на ова немирно столетие, територијата на Македонија била под јурисдикција на Охридската архиепископија. Диецезата на оваа архиепископија се протегала и надвор од Македонија, каде нејзин единствен вистински ривал била Цариградската патриаршија. Сепак, јурисдикционата надлежност, воспоставена многу порано, се почитувала од двете цркви. Со уривањето на Византија во четвртиот крстоносен поход, ваквата црковна хармонија била разнишана. Најпрво, во Цариград бил поставен латински патриарх. Седиштето на Цариградската патриаршија било преместено во Никеја, каде се наоѓал центарот на Никејското царство, една од државите наследнички на Византија. Тоа придонело да се осилат соседните цркви, силно поддржани од тамошните владетели, да отцепат во своја полза дел од охридските диецези. Во деновите на четвртиот крстоносен поход, Македонија најпрво била загрозена од навлегувањето на бугарските војски. Владетелот Калојан, 1197-1207 година, набрго по првото заземање на Константинопол, Цариград, на 17. јули 1203 година, при крстоносната обсада отпочнал со воен поход во византиските територии на запад и југозапад од Софија. Походот засегнал голема територија од Македонија. Калојан во Македонија навлегол преку јужно Косово и ги зазел градовите Скопје, Охрид и Бер. Со тоа во северна и голем дел од западна Македонија била воспоставена бугарска власт. Промената на политичката власт во дел од новоосвоените области истовремено се одразила и во духовната сфера, поточно резултирала со краткотрајни промени во црковната надлежност. Притоа, Скопската и Призренската епископија биле одземени од Охридската архиепископија и биле присоединети кон Трновската архиепископија. Со тоа северните и северозападните македонски области, Скопје и Полог, дошле под духовна ингеренција на црковниот првенец од Велико Трново. Така во писмо на бугарските архиепископи и епископи, упатено до папата Инокентије III, есента 1203 година, како трето и четврто наведени бугарски црковнодостојници, кои молат да им бидат испратени палиуми, се именуваат Скопскиот епископ Марин, како и Призренскиот епископ Аврам, кој имал црковни ингеренции и врз Полог.
со изземањето на овие две епископии од јурисдикцијата на Охридската архиепископија, нејзината диецеза продолжила да се намалува. Архиепископијата во почетните години на 13-тиот век до 1208-та или 1216-17-та година вклучувала 15 епархии. Од формираните 7 држави по уривањето на Византија, 4 крстоносни и 3 рецидиви на Византија, на тлото на Македонија се формирала само Солунската крстоносна држава. Незината територија опфаќала големи делови од Јужна Македонија. Границите оделе Добер на северозапад и Сер на североисток, а на југ сите македонски територии јужно од Солун, дури до Средна Грција. Центар на државата бил најголемиот македонски град Солун. Според вестите на историчарот на Четвртата крстоносна војна, Жофруа Вилардуен, градот Солун им оставил силен впечаток на латинските барони и рицари, кога тие дошле под неговите дзидини. Градот беше еден од најубавите и најбогатите градови на христијанскиот свет во тоа време. Начело на државата застанал главниот водач на четвртиот крстоносен поход, маркизот Бонифаций Монферацки. Тој всушност требало да биде избран за цар на ново воспоставената латинска империја со центар во Цариград. Но по противењето на венецијанците тој ја добил од новиот латински цар во Цариград Солунската држава. Државата постоела 20-тина години и била организирана според западен тип, при што Бонифаций се прогласил за вазал на латинскиот цар и му положил заклетва на верност. Така, Македонија во првите години по четвртиот крстоносен поход била поделена меѓу Бугарија и Солунската држава. Но делови од Македонија требало да им припадат на други крстоносни барони, како и нивните партнери венецијанците. Тоа требало да се направи во согласност со претходниот договор кој го постигнале крстоносците и венецијанците под зидините на Цариград пред да го освојат градот. Според договорот, венецијанците требало да влезат во Охрид со областа и острово меѓу Костур, Воден и Бер со областа. На бароните пак им се отстапувале областите во јужните делови на Македонија, од Вардар до Албанските планини и од Тесалија до Прилеп. Според овој договор кој е познат како Партитио Терарум Империи Романије, договор за поделба на земјите од Ромејската империја, на крстоносците им следувале провинција Вардарија, провинција Верија со Хартуларатите, Доброчубица и Сланица, денешен Пазар, епископскија Царско добро Гирокомион, епископскија Платамона, провинција Молиск близу острово и Меглен, провинција Прилеп и Пелагонија со стан меѓу Соск и Молиск, провинција Преспа и Додеканис, провинција Сервија, провинција Костур и провинција Девол. Најголем број од крстоносците, како и венецијанците, не успеале да влезат во договорените региони. Во нив веќе имале воспоставена власт бугарите и маркизот Бонифаций. Наредните активности на солунскиот владетел биле насочени кон одбрана на овие територии од налетите на калојановите бугари. Со тоа и македонските ресурси и население биле вовлечени во воените активности. Можне скоро ситуацијата во Македонија ќе се промени. Во 1207 година во еден судир со бугарите ќе загине Бонифаций Монферацки, а наскоро и Калојан, кој потоа заменал да го обсадува Солун. Солунската држава продолжила да функционира како кралство откако малолетниот син на Бонифаций Димитар, кој го наследил татко му, во 1209 година ќе биде прогласен за крал од страна на новиот латински цар во Цариград Хенрих. Во деловите од Македонија кои се ногеле под Калојан во времето на неговиот наследник Борил 1207-1218 дошло до истиснување на бугарската власт.
Претендентите за бугарскиот престол Стрес и Алексий Слав ќе започнат самостојно да владеат. Стрес 1207-1214 најпрво пребегнал кај српскиот велики жупан Стефан 1196-1228, со чија помош наредната 1208 успел да отцепи поголем дел од Македонија. Ги искористил бугарско-латинските вооружени судери и незадоволството на управниците на тврдините во Македонија поради бугарските воени неуспеси и поразот на Борил од латините. Тоа му го олеснило воспоставувањето на власт во териториите погорниот и среден тек на Вардар, како и западно од реката со градот Бер, а за свое седиште го избрал реномираниот Просек. Почетокот на Стрезовата власт во Македонија е забележан од српски современици. Така, според известувањата на Стефан Првовенчаниот, понудени во биографијата за неговиот татко, Стефан Симеон, српскиот велики жупан одзел и му предал на Стрез половина од бугарското царство и го зацврстил во Просек. Теодоси ипак, во биографија за Свети Сава, запишал дека великиот жупан Стефан најпрво го вовел Стрез во Просек, па дури потоа Стрез зазел и други градови. Власта на Стрез во западните делови на Македонија е позната и како власт на друговитите. Наименувањето на словенскиот ентитет води корени уште од времето на доселување на словените во Македонија во раното средновековие. Така името на едно од словенските племиња од 7-миот век успеало не само да се задржи во текот на наредните столетија, туку до 13-тиот век и да се наметне како народносно име на населението кое живеело на просторот на југозападна Македонија со центар во Бер. Тие дури имали и собствена црковна организација, наречена Друговитска епископија. По подчинувањето на Бер од страна на Стрес, влијанието на друговитите се наметнало и врз останатите делови од Македонија, каде што се простирала неговата власт. Во две синодални решенија од Охридската архиепископија, кои во збирката на Хоматијан се означени со број 81 и број 94, се споменуваат друговитите. Во првото се говори за тиранијата на друговитите во Верија, Бер. Во второто е забележано наметнување на власта на друговитите во Полок, чиј носител бил областниот господар Стрес. Набрго Стрес ги заладил односите со српскиот велики жупан 1209 година, откако се смирил со Борил, каде што овој го признал за независен владетел и му ја дал титулата Севастократор. Во намерите за проширување на својата територија на југ, за сметка на Солунското кралство, Стрес доживеал решавачки пораз во Пелагонија 1211 година. Неговата власт во Македонија се задржала се до насилната смрт во 1214 година. Тогаш Стрес бил приклонет кон моќната антисрпска коалиција составена од сите релевантни фактори на Балканот, здружени бугарско-латински војски, унгарски сили и епирски воени одреди. Но, неговото воено ангажирање изостанало поради дипломатска мисија на братот на српскиот владетел Сава кај него, чиј крајен исход бил ликвидација на Стрес. Убиството на Стрес го забележуваат српските житија. Според вестите кај Теодосиј, живот Светога Саве, едно момче по заповед на Сава со нож му го распарало стомакот на Стрес. Стефан Првовенчаниот, живот Стефана Немања, забележал дека Свети Симеон го пронизал Стрес кој умрал со чудна смрт. А Доментијан во живот на Светиот Сава посочил дека за смртта на Стрес бил виновен Божји ангел кој го прободел со невидливо копие. Според житие на князот Стреган, убиството на Стрес се случило во тврдината Стрезово Кале, која според тамошните информации се наоѓала на 4 часа од Скопје над реката Вардар, каде Стрес изградил нови тврдини, поставил одбрана војска, а таму биле водени и преговорите со Сава, кога и бил убиен Стрес.
По исчезнувањето на стрес од историската сцена, неговите територии во Македонија станале предмет на раздор меѓу соседите Бугарија, Србија и Епирското деспотство. Во овие војни премрежија, поголемиот дел на Запада Македонија со тешко освоивите градови Охрид, Прилеп и Скопје до 1220 година потпаднал под власта на епирците. Во времето кога Западна Македонија живеела во рамките на независното владење на Стрес, во делови од Источна Македонија се самостоил благородникот Алексис Слав. Тој, по смртта на Калоја, се одметнал од бугарска централна власт и по течението на реката Струма формирал своје независно владење. Самиот Алексис Слав бил мощен вешт дипломат и при тоа постојано водел преговори со победничките страни и на тој начин успел да се одржи на историската сцена повеќе од 20 години. Имено, со латинскиот цар Хенрих, кој што владел во Константинопол од 1206-1216 година, склучил договор со кој што се признавал за негов вазал, при што латинскиот цар дури му ја дал за жена и неговата керка. Но тоа не му попречило, по смртта на овој латински цар, Алексис Слав да премине на страната на тогаш најмоќната држава на Балканот, Епирската држава. При тоа, епирскиот владетел дури му дал една од своите роднини да му биде жена на Алексис Слав. Но тоа траело до 1230 година, кога епирските војски биле поразени од страна на бугарите. На тој начин, Алексис Слав повторно склучил договор со победничката страна, а тоа се возлучува во бугарите, прогласувајќи се за вазал на бугарскиот владетел. Алексис Слав успел на тој начин само номинално признавајќи се за вазал на владетелите да владее во своите владенија внатрешно сосема самостојно. Алексис Слав бил посветен и кон црквата. При тоа, неговите територии биле вклучени во рамки на Охридската архиепископија заради влијанието на епирската држава, а самиот тој потпишан како деспот Алексис Слав, која со титула ја добил уште од латинскиот цар Хенрих, дал привилегии на Мелничкиот манастир Спелеотиса. По освојувањето на Западна Македонија и тврдините околу Солун, енергичниот епирски владетел Теодор I Ангел 1215-1230 во зимата 1224-25 го освоил и најголемиот македонски град. Со тоа, по дведеценијско постојање била ликвидирана латинската крстоносна држава Солунското кралство. Теодор Ангел, претендирајќи на византиската круна, се прогласил за цар на Ромеите 1225. Со тоа влегол во отворен конфликт со никејските цареви, кои дотогаш важеле за единствени наследници на Византија. Крунисувањето со царски венец било извршено во Солун од страна на Охридскиот архиепископ Димитрий Хоматијан. Така, најзначајниот град во Македонија станал седиште на царството кое се простирало од Јадранот до Егејот. Македонија била централната област во ова царство, со што уште повеќе се зголемувала незината улога и значење во државата. Културниот и духовен центар на ова царство исто така се наоѓал во Македонија. Тоа бил градот Охрид и Охридската архиепископија. Набрго по вклучувањето на овој културно-црковен македонски центар во рамките на епирската држава, на чело на архиепископијата застанал видниот еродит Димитрий Хоматијан, архиепископ од 1216-217 до 1234-236. Благодарение на личноста на овој учен црковен канонист, Охридската архиепископија ја зазела највисоката црковна позиција во епирската држава. Самиот Хоматијан бил силен поддржувач на активностите на Теодор Ангел. Тој бил голем поборник за експанзионистичката политика на владетелот не само против латините, туку и против Никејското царство и тамошната црква. За тоа имал и свои причини. Мощне свежи биле спомените на раните од противканонското прогласување на српскиот свештеник Сава за самостоен архиепископ токму од страна на никејските патриарси во 1219 година. Со тоа, од Охридската архиепископија неканонски отпаднале низините Жичко-Рашки епархии. Овој чин на насилно одземање на дел од јурисдикционата надлежност, промовиран од никејската црква,
представувал директно мешање во ингеренциите на автокефалната Охридска архиепископија. На тоа Хоматијан жестоко реагирал како до Сава, така и до Никејскиот патриарх. Во едно писмо кое Хоматијан му го испратил на Никејскиот патриарх Герман, во врска со тоа се вели: за наша неправда беше ракоположен архиепископот на Србија, на места кои од древноста се подчинати на епархијата на Јустинијана. Како тоа и покрај постоењето на архиереј во тоа место и на епархијален архиепископ, да биде прогласен натрапник за архиепископ. Хоматијан тврдел дека Охридската архиепископија ги добила своите привилегии уште од царот Јустинијан, па затоа се сметал за наполно независен и автокефален. Воедно го оспорувал правото на никејските патриарси да се нарекуваат цариградски, односно не им го признавал правото да бидат продолжувачи на византиските престолни патриарси. Со тоа Охридскиот архиепископ го истакнула своето право на примат сред православните христијани. Хоматијан дури започнал да се користи со патриаршиската формула во официалните документи, се условувал со фразата «наше смирение». Хоматијан не бил само голем приврзаник, туку и близок соработник на Теодор Ангел, кој го поддржувал и признавал судскиот авторитет на Охридската архиепископија. Освен тоа, Теодор Ангел честопати и самиот барал совет и мислење по одредени прашања од учениот архиепископ. Хоматијан, од своја страна, ревносно го бранел правото на епирскиот владетел на царската круна. Заради тоа сигурно бил и одреден да ја изврши церемонијата на крунисувањето на Теодор Ангел. Ваквата политичка состојба на доминација на епирската држава во Македонија се задржала уште неколку години, 1230 година, кога епирскиот владетел бил катастрофално поразен од бугарите кај Клокотница. Со тоа, до тогашните епирски територии во Македонија, но и оние во Тракија и Албанија, без отпор го признале бугарското господство. Тоа се случило при походот на царот Иван II Асен во овие територии. Од маршрутата на освојувањата на бугарскиот цар се потврдува дека влегол во централна Македонија, поминувајќи низ Пелагонија и Прилеп. Во житието на Света Петка, напишано од Трновскиот патриарх Евтимий во времето на бугарскиот цар Иван Шишман 1371-1393, во делот каде известува за освојувањата на Иван II Асен, изведени по Клокотничката битка, се наведува дека под бугарска власт се нашле македонските области Сер, Светагора, Солун, како и Тесалија, Трибалите, Далмација, која се нарекува уште и Арваницка област до Драч. Царот Иван II Асен го поттикнувал развојот на трговијата во Македонија. Ги гарантирал трговските привилегии на надворешните трговци, кои имале намера да тргуваат во земјата. Од една негова повелба, издадена во полза на Дубровник 1230 година, со која нивните трговци добиваат трговски привилегии, од Македонија поименично се наведени Скопската и Прилепската област. Царот Иван Асен на територијата на Македонија пројавил активности и во црковната сфера, дарувал имоти на угледни манастири. Неговото име е забележано во списокот на дарителите на имоти на манастирот Свети Георги Горг Скопски. Бугарската власт како доминантна во Македонија се задржала 15-тина години. Потоа своја власт наметнале никејците. Во почетокот на 40-тите години на 13-тиот век, никејскиот цар Јован Трети Дука Ватац 1222-1254 ги засилил своите освојувања во Македонија. Тие резултирале најпрво со симнувањето на рангот на Солунската држава од царство во деспотство и нејзино поставување во
вазални односи 1242, а во 1246 година и со незино целосно приклучување кон Никејското царство. Со тоа престанало 22-годишното постоење на една значајна држава на тлото на Македонија. Во продолжителни акции Никејскиот цар до крајот на петтата деценија ги зазел сите територии кои бугарите предходно ги беа одзели од епирците во Клокотничката битка. Никејската граница на север врвела погребените на Скопска Црнагора и Шар планина, што всушност означува дека најголемиот дел од Македонија потпаднал под никејска власт. Говорејќи за рутинската инспекција на никејските европски поседи, современикот Георги Акрополит известува дека царот Јован III Дука Ватац, дознавајќи за смртта на Калиман I, крајот на август, почетокот на септември 1246 година, донел одлука да ја искористи новонастанатата ситуација и презел поход кон бугарските владенија во Македонија, упатувајќи се најпрво кон се. Во текот на предстојните месеци, никејците во Македонија успеале да ги заземат уште северните и централните градови и области, од кои Акрополит последователно ги именува: Скопје, Велес, Доприлеп и пределите на Пелагонија, Невстапол и Просек. Во средината на столетието, релевантните фактори на Балканот повторно се групирале со цел превласт во Македонија. За кратко време од една деценија Македонија станала вистинско рицарско бојно поле. Немало една доминантна војна сила која ќе загосподари со територијата и ситуацијата. По таква војно-политичка констелација господарите на македонските градови се менувале речиси секоја година. Единствениот начин да се заштити населението од погубување, градовите од разурнување, а околните рурални населби од пустошење, бил да се починат на сите воени сили кои ќе се насочеле кон нив. Таквата воена тактика било единственото реално разумно однесување на македонското население. На тој начин, на бројните интрудори не им се оставала можност за реваншистички, пљачкашки дејанија во случај на отпор. Другиот, поризичен начин, бил да се отфрли власта на сите околни господари. Таков бил случајот со Драгота и неговото отфрлање на никејската власт во Мелник и околината. Слободолюбивите традиции на населението од оваа југоисточна македонска област од времето на Алексиј Слав се појавиле повторно на виделина во пролетта 1255 година. Слободната територија веднаш се расширила во регионот на Средна Струма. На чело на ослободената област се наоѓал крупниот високодостојник Драгота. Овој благородник потекнувал од Мелник, каде тогаш ја извршувал функцијата началник на никејската војска. Незадоволен од никејската власт, заедно со војската и жителите на Мелник, како и со населението од околните предели, го нападнал никејскиот гарнизон кој се затворил во Мелничката тврдина, цитаделата. Потоа слободната територија се проширила и надвор од градот, опфаќајќи ги областите помеѓу планините Пирин, Огражден, Беласица и Рупелската клисура. Дури поличниот ангажман на никејскиот цар Теодор II Ласкарис, во летото истата година, никејските војски успеале да ги поразат приврзаниците на Драгота во Рупелската клисура, каде бил смртно повреден и самиот водач Драгота. Тоа го означило крајот на слободната територија, а учесниците и приврзаниците на Драгота, заедно со нивните семејства, потоа ја почувствувале одмаздата на никејците. Никејските владенија во Македонија во времето на Теодор II Ласкарис 1254-1258 биле загрозени од бугарите, епирците и подоцна од србите. Најпрво бугарскиот владетел Михаел II Асен 1246-1256 по преземениот поход во Родопите ја освоил Источна Македонија до Вардар. Потоа епирците во сојуз со србите
ги нападнале никејските владенија во Западна Македонија. Тамошните македонски градови, незадоволни од никејската власт, му пристапиле на епирскиот владетел Михаел II Ангел 1230-1268 година. Притоа, во неутрализирањето на единствениот отпор на никејската власт во градот Прилеп кон крајот на 1257 година, цела Западна и Југозападна Македонија без борба ја признала власта на епирците. Во меѓувреме, српските одреди испратени од Урош I 1243-1276 веќе ги биле освоиле Скопје и Полог. Ваквото српско настапување во Северна Македонија било олеснето поради превирањето во Бугарија по убиството на царот Михаил II Асен и изборот на скопјанецот Константин Тих за нов Трновски цар. Константин Тих Асен 1257-1277 од позиција на бугарски цар ја издал така наречената Виргинска грамота во полза на Скопскиот манастир Свети Георги Горг во 1258 година. Дарувањата за Скопскиот манастир, како и потврдата на неговите некогашни имоти од страна на бугарскиот владетел, упатуваат на тоа дека царот Константин Тих Асен во овој период имал контрола или пак барем политичко влијание во Северна Македонија, бил никејски зет. Летото 1259 година се случила кулминација во поляризација и прегрупирање на силите на Балканот. Тоа резултирало со жестоко воено пресметување на спротивставените страни. Место на одигрување на битката било повторно флото на Македонија. Новоформираната антиникејска коалиција, предводена од епирскиот деспот Михаил II Ангел, ги вклучувала сицилијанскиот крал Манфред Хохенштауфен, кој владел и со значајни територии во Албанија, ахајскиот князь Вилхелм II Виларден, најсилниот владетел на Пелопонес, како и војска од други латински барони и одред власи. Откако по непроверена информација епирскиот деспот тајно се повлекол ноќта, утредента неговите приврзаници доживеале катастрофален пораз од никејските војски и нивните сојузници, составени од одреди на кумани, срби, унгарци, турци, германци и бугари. Битката се одиграла во Пелагониската рамнина во почетокот на летото 1259 година. Поголемата никејска победа и анулирање на респектабилниот претендент епирците, на никејците целосно им се отворил патот кон Цариград. Предводени од Михаил Палеолог го освоиле Цариград во крајот на јули 1261 година, со што Михаил VIII Палеолог 1261-1282 формално правно извршил реставрација на Византија. На тој начин, во 1261 година, во Македонија започнало воспоставување на византиската власт. Сепак, со реставрацијата на Византија, незината власт во Македонија не се воспоставила по автоматизам. Предстоел период на наметнување, односно прифаќање на новата управа. Кај некои македонски области, признавањето на византиската власт одело постепено. Така, благородникот Јован Синадин, кој бил топарх на западот во така наречениот Полог, се приклонил кон Византија дури една деценија подосна, до 1271-1272 година. Тоа говори дека во седмата деценија на 13-тиот век во Северозападна Македонија постоела посебна административна област, топархија, чиј челник всушност бил самостоен управник на областа Полог. Обновувањето на византиската управа во Македонија генерално се рефлектирало со смирување на непрекинатите непријателства меѓу предходните лути ривали, кои всушност имале единствена цел заграбување на што поголеми
територии во Македонија. За Македонија, иако под византиска власт, настанал дводеценијски помирен развој се до почетокот на 80-тите години од 13-тиот век, кога ќе започне српското освојување во Македонија. Честите воени турбуленции во Македонија во текот на 13-тиот век се одразиле и врз културната сфера. Не се појавил доволно силен политички авторитет кој ќе ја преземе улогата на доминантен во сферата на културата, литературата, уметноста. Кон тоа се придодаваат и избиднувањата во црковната сфера. Тука, Охридската архиепископија преферирала континуитет во архитектонските и стилски црковни традиции од времето на реновираната Доцно-Комненска династија од 12-тиот век. Во формирањето на ваквата уметничка клима на територијата на Охридската диецеза, појдовна точка била идејата на Охридската архиепископија за апостолицитет, примат пред другите православни цркви, истакната во времето на епирската држава. Црковната уметност во епирската држава, која во најголем дел ја опфаќала територијата на Македонија, заради политичките ривалства со никејците, ги црпела своите инспирации токму од комненските уметнички тенденции. Тие пак, под покровителство на Охридската архиепископија, продолжиле да се негуваат во текот на целиот 13-ти век, со што доцно-комненскиот правец се здобил со голема виталност и долговечност. Не бил поколебан ниту во времето на новата династија Палеолози во обновената Византија, кога бил издаден едикт со кој на Охридската архиепископија и се потврдуваат нејзините историски епархии за сметка на Српската и Бугарската црква 1272. Палеолозите со својот пролатински курс од 70-тите години немале легитимитет за наметнување влијание на полето на културата. Доцно-комненскиот стил со локални македонски обележја и специфики, промовирани најсилно од угледните зографи Михаил и Евтихии, чии дела во Македонија влегуваат и во првите децении од 14-тиот век, е доминантен во сакрални споменици во Македонија. Црковните градби, заради историско-политичките настани, биле мощно скромни и малубројни. Во нив, таквите иконографско-стилски обележа се следат во текот на целиот 13-ти век во црквите. Во Солун, Панагија Тон Халкеон, Костур Панагија Мавриотиса, Прилеп црквите Свети Архангели 1270-1275-1280 година, како и Свети Никола околу 1298 обете во Варош, Струга црквата Свети Ѓорги во Калиште од 1267-68, Порече рождество на Богородица во село Манастирец од втората половина на 13-тиот век, Мариово црквата Свети Никола во село Манастир од 1270-71. За ваквите решенија во сферата на културата без друго значајно влијание имале кадровските решенија за челници на Охридската архиепископија. Меѓу нив еминентните архиепископи Димитрије Хоматијан во првата половина на 13-тиот век и архиепископот Константин Кавасила во почетните две децении на втората половина на истото столетие. Овие архиепископи биле порачатели на икони, изработени од мајстори во Македонија со завидни иконописно-сликарски вештини, што сведочи за постојање местни уметнички школи. Такви се двете икони посветени на Исус, едната подарок од Хоматијан, а другата изработена во времето на Кавасила, 1262 година. Забележителна е и нивната книжевна активност во зачувување и ширење на култовите на познатите македонски светци. Свети Климент од страна на Хоматијан напишал кратко житие за Свети Климент и три канони за него, што влегле во служба за Свети Климент, како и Свети Климент
Свети Нау напишал по еден канон за Свети Климент и за Свети Нау. И Тивериополските маченици од страна на Кавасила напишал два канона за светите 15 Тивериополски свештено маченици. Во Македонија, од останатите книжевни дела со црковна содржина, настанати од локални книжевници во текот на 13. век, се издвојуваат Добрејшово Евангелие, почеток на 13. век, Македонскиот посен и цветен триот, прва четвртина на 13. век, Болонскиот псалтир, 13. век, Битолски октоих, 13. век, Изборно Радомирово Евангелие, средина на 13. век, Хлудовиот паремејник, крај на 13. почеток на 14. век и други.